Благата есен и влагата во почвата го продолжи векот на есенските печурки во пијанечкиот регион. Само во последните две недели, како што велат откупувачите, се откупени 2 до 3 тони печурка, од кои најзастапена е печурката Бриковка, која на искусните печуркари, како што информира откупувачот Трајчо Гоцевски, им носи солиден приход. Освен Бриковката, како што додава Гоцевски, кој има сопствен откупен пункт, сѐ уште низ шумите може да се сретне и лигавиот и боров вргањ. Во моментот има рујница, по народски кажано бриковка или боровка, која ја има во поголемо изобилство. Има луѓе што можат да најдат и по 100, 200 кила и повише. Тај го има и боровиот врган, кој е актуелен кај нас поради боровата шума. Го има доста и во големо изобилство и луѓето се заинтересирани да го собираат. Значи, во нашиот откупен центар дневно откупуваме околу 2 до 3 тона лигав врган, боров врган, така наречен, и рујница, односно бриковка. Со помали количини е и врганот застапен, али ипак го има. Цената на врганот е дури и поголема, а стандардно бриковката, односно рујницата, ја има цената околу 70 денари за прва класа, втора класа е 30 денари. Лигавиот врган е 40 денари. Магловитите утра, според Гоцевски, ќе ги задржи печурките во шумите уште најмалку две недели. Бриковката е добра, сѐ уште се држи, поради ладните ноќи не работи црвјакот. Ако се задржат тие дневните температури повисоки, ќе почне и да се расипува, односно да црвјасува и не иде во пазар. Од која територија највеќе има, мислам, вака површински од селата во близина? Значи, рујницата се наоѓа во атарот на село Драмче, поради застапеноста на боровата шума, и Стевник, село Панчарево, а врганот е тука Виречкиот, Работивишкиот регион. Има ли... И по Разлоца ги има, по село Разлоца ги се наваѓаат. Тој апелира собирачите на печурки да внимаваат и на отровните печурки, кои воопшто не треба да ги берат. Има една печурка, многу слична на јајчарката, што е испрскана, по самата печурка има бели точки, што не треба никој да ја конзумира, односно да не ја ни бере. Таа е многу отровна. Инаку, рекордот на најголема собрана количина печурки деновиве ја држи жител на Македонска Каменица. Тој за два дена успеал да собере 400 килограми печурки, што е негов личен рекорд.